Дива свиња, куче и зајак се усмртени во едно деноноќие на автопатот Тетово Гостивар. 22-годишен жител на Чајле со патничко возило Ауди удрил и усмртил дива свиња. Причината била материјална штета од околу 20.000 денари. Во близина на наплатната рампа Тетово патничко возило Форд Галакси, управувано од 50-годишен жител на Беловиште, удрило и усмртило куче бездомник. Материјалната штета во оваа несреќа се проценува на околу 5.000 денари. Третата несреќа се случила на истиот автопат во близина на надвозникот за Градец кога настрадал зајак. Во него удрил 40-годишен жител на Шемшово. Во овој случај материјалната штета се проценува на над 20.000 денари.